Време е за пушавата азбука. Ние во кор пееме корски песни. Никогаш не сум се возел во джеликоптер, а баш би сакал. Знам да свирам на усна сармоника. Што значи тоа кор? Ништо. Се мисли на хор. Па така и она корски станува хорски. Джеликоптерот е нормално? Хеликоптер. А сармоника е јасна? Хармоника. Вива, вива ла музика! Вива, вива ла музика! Хеликоптер. Лажица и Вилјушка ставени во чинија после добар учек. Ракописна е како две букви се залепени една до друга. Два врва или четири врва залепени. Знак за плюс, ама извртен. Некој се лизнал на мраз. И рачите и нозете му одат на сите страни. Некој се радува и скока од радост. Мене ми личи на хокштапле. Не знам точно што е тоа. Ќе го прашам татко. Хокштапле, реапаш. Ha!
Ха. Ха. Се хранеше, див волк живееше. Ха! Географ. Хармоникаш. Хидроинженер. Хирург. Хаусмайстер. Хемичар. Хуморист. Задниот дел од јазикот, кренете го високо кон мекото непце, но не правете брана за воздухот. Пуштете го низ тој мал теснец. Х. Х. Похован мозок, похован кашкавал, поховано сирење. Х. Хеликоптер. Thank you.
reče čudo. G. Gluv. Z. Zabuna. Lj. Ljubov. Z. Zid. Буквата Х знам две растения. Хмел и хризантема. Сигурно има уште некој, ако знаете, јавете. Синојка бев на еден роден ден. Со него. Испив едно пиво и ми се смели умот. Каква врска има ова со хмелот? Нема, ама има со пивото. Нема пиво без хмел. Хмелот е дива билка ползавец. Кај нас го има многу, па го извезуваме. А оној мојот ми нудеше уште пиво. А јас не можев. Не, не, не дека не сакав, сакав, ама ете, не можев и готово. Хмелот може да се искористи и за помење перници. Таквите перници се одлично средство против несоница. Некој се посилни за умирачка, отколку за живеачка. Драги гледачи, доаѓам денес пред вас со една нова хипотеза. Предпоставка? Хипотеза. Предпоставка? Не е предпоставка, туку хипотеза. Не врат, туку шија. Хипотеза за хабитусот. Изгледот, поведението. Мене ми е пекуглава од ова ваше харангирање. Хушкање. Ако сакав да кажам хушкање, место харангирање, ќе кажем. Значи не си сакал, тоа е уште полошо, мислех не си знаел. От вас ќе добијам хемороиди. Па тоа е обичен мајасил. Х. Хеликоптер. Група Х. Македонско
devojče. Makedonsko devojče, kitka šarena, vo gradina nabrana, dar podarena. Da li ima na ovoj beli svet poubavo devojče od Makedonče? Nema, nema, neke se rodi poubavo devojče od Makedonče. Ha, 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 Хартия. Хартия. Храна. Храна. Хармоника. Хармоника. Хари свири хармоника на сватби. Хари свири хармоника на сватби. Со парите купува храна и хартија. Со парите купува храна и хартија. Храната ја јаде, а на хартијата пишува песни. Храната ја јаде, а на хартијата пишува песни. Х. Хеликоптерче. Уште го викаат водено или вилино конче. Инсект долг 7-8 сантиметри. Ги има разни, ама најубаво е кралското хеликоптерче со голема глава, долго вртенесто тело и два пара прозрачни крилја како е лиси со кои лета наоколу или лета в место. Се јавува во јуни, а исчезнува во септември. Градите му се светло-зелени. Обашката метализирано сина, како тркачки автомобил. Сум се наредил со реденици, со пушки, а се ми се паѓаат некои букви, со инсекти, со птици преселници, со некои дребули, камо лавови. Камо тигрови.
Hrabrio čovjek se poznat na delo, a ne na zboroj. H. Helikopter. Х е за Црноризец храбар. Скоро ништо сигурно не се знае за овој средновековен писател, освен тоа дека го напишал делото за буквите, во кое ја брани словенската писменост. Некои сметаат дека името му е само псевдоним, зад кој се крие некој друг познат автор, може би Наум или Климент Охридски. Блаже Конески смета дека и авторот и делото се од кругот на Охридската книжевна школа. Еве дел од за буквите. Други пак велат, зошто се словенските книги? Нив ниту Бог ги создал, ниту ангелите, ниту се првични како еврејските, римските и грчките, кои се уште од почетокот и се примени од Бога. А словенскиот јазик го немаше таму, затоа словенските книги не се од Бога. Што да кажеме кон тоа? Или што да им кажеме на таквите безумници? Но сепак да им го кажеме она што сме го научиле од светите книги, дека се поред доаѓа од Бога, а не од друг. Бог не го создал еврејскиот јазик понапред, ниту пак римскиот, ниту елинскиот, но сирискиот, на кој зборувал и Адам, и од Адама до потопот, и од потопот, кога Бог ги разделил јазиците при столпотворението, како што пишува, размешани беа јазиците. Одете во книжарница. Купете тетрадка и молив, отворете ја и напишете една реченица. Зошто? А зашто да не? Храна. Гостиварско. Рана. Поречие. Крана. Сив конј врисна, сето поле стисна. Што е? Ветер! Thank you.
Б. Бокс. Ц. Цел. Ч. Чудо. Г. Глув. З. Забуна. Л. Любов. З. Дзид. Х. Хеликоптер. Humano, humano, humano.